Доколку ме гледаш прв пат и сега или не ме имаш запознано, а сакаш да ме запознаш, остави лайк и остави subscribe и стегни го звънчето, од кога ќе стегнеш subscribe, стегни од звънчето да ти стигнат сообщения од моите видеа што наскоро ќе ги правам и што ќе ги имат во голем број и ние ќе бидиме една голема, да кажам, фамилија, нова YouTube канал, на мој YouTube канал, така ако сакаш да стигнам до 300 сабскрајбери, остави лайк, остави сабскрајб и уживајте во клипот. Поздрав на сите, доравте во новото видео, јас сум некакси денеска не знам зашто носам капа, онака ја ставив за увод на клипов. Иначе, денеска играме CSGO во Minecraft, т.е. нема да осека да играме геймплей и таква работа, туку сакам да ви покажам една мојкна работа, која е направена во овај мод, а играме против луѓи и против таква работа. Како што гледате овде се на вашите екрани, прате, значи да гледате што е направено во овај мод. Неверојатна работа е ова. Прво, гледаме мени, ќе ви излези ти вас негде во ова касекот, ќе ви излези ти вас на екранот менито од CSGO, ќе споредиме менито со ова, со од Minecraft менито. Овде гледаме акаунтот, иначе ова е со премиум акаунт ако сакате да играте. Не е мој премиумов, ми позајми еден другар мој. Онлайн 13, добро се изгледа се на школа и таква работа. XP или како и да го сакате, 1885. Инвентори 26, што значи то имаме пушкин во нашето инвентори. Така да е баш кул. Трейд 0, мојме да се трейдаме со некој луѓе, кој ше имат, например, скин, јак скин за јак скин. Така да... Emeralds. Со овие Emeralds мојме да си купиме скинови и таква работа, но пред да хейтате ова, да кажам дека не е никакво, да речиме, оригиналност на Counter или на CSGO, така да не се буните после. Тајмплејт 1 сат и 6, така нешто иш. Не сум точно ова како и така да не кажам се зачава. Имам овде плей. Имаме Fint Game, тоа е да си бараме ова гейм. И имаме Create Party, Network Hub и овие Community и Local, не ги имам проверено и Network Hub, него само Create Party. Што значи тоа Create Party? Значи да си барате со ваш другар, например, или колку и да се уклучите овде, тоа е исто добро направено ко во CSGO. Одиме, значи тука исключуваме се тоа, Fint Game. Што значи цела Fint Game? Ова значи ти имаме Team Deathmatch, имаме Domination, имаме Beta Competitive. Competitive значи ти имате ранг, овде рангот го гледате, ова прасе во и ова како се века, не знам точно сам. Тоа е значи XP-то, XP или како да. Јас сум Silver 1, така да само што почнам да играм 2 дена, ама не цело време. Ова не знам, Infected, не знам ова што значи, дали е со зомби таква работа, не знам. Free for all и ова не знам, значи ти играм само Competitive и Team Deathmatch. Толку од ова play, заодиме се во инвентори, My Items. My Items, што е најдобро, имаме кути, така да мислам да направим сега Case Opening и да биде прејако. Имаме се овде, значи можете да добиете... да добиете секакви пушки и таква работа. Еве, например, са ова Вектор. Ете, гледате како изгледат. Инспект на Калашов му правиме, гледате како изгледат. Преако е, наскоро ќе снимам Competitive, каде што од има од нигде до негде. Имате овде UMP, што е баш добро направено. Така да толку за ова во My Inventory, така да My Items. Имате, значит, кутии овде. Open, јас не можам се да отворам, иначе гледате кој на CSGO овде ќе ми се покажат и темите кои ги добиват. Одиме трейдинг. Крејтова не знам са како и то, така да не се онаквиме. Не знам како изгледа то, но... Ајде, еве, крејт... You want to trade case sensitive. Не знам са од... Искрено да кажам дека не знам како е то. Community, my profile... Еве, ранг... Пиг... То ранг прасе сум сега. Така да... Тајмплејт 16, 1 сат и 6, нешто ова, не знам дали 6 минути таква работа, не знам точно да ви кажам право. Геймплејт 16,
ова, ајво ова ми се накачи со сину. Геймсплеј 16 партија ми играно, што е малце да кажам. Трофеи 2. Kills 45, умрено 105 пати. Рекордс, неам ништо снимано, не знам тоа од овде како се снимат. Имаме ова, значи тоа е тоа, сакам да ја покажам ова и да кажам дека ќе правам нов сериал Minecraft Global Offensive, ќе се вика сериалот, да не се буните кога ќе видите дека имам дека играм, да речиме Counter Global Offensive, дека пишите играм Minecraft, така да затоа ќе се вика Minecraft Global Offensive и ќе биде баш cool. И ќе гледате како кувам и каков сум нуб, така да имате Discord, имате исто кланс. Значи тоа овде во клан немам ништо отчепкано, my clan, не знам ништо, немам правено. Така да имате нишани да си правите сами и тоа како се одвива точно не знам. Така да што е најбитно, имаме Team Deathmatch, што ќе го снимам почесто, имаме Competitive кој трајат околу 20 рунди, значи пиши 20 рунди, 2 минути една рунда трае, така да околу 20 минути негде, може ти повеќе. Се надевам дека ви се допадна и се надевам дека ви се допаѓа Силверен Ранков или Ранг Пиг, Ранг Прасе. И ќе правам наскоро и кейс опенинг, само да соберам Emeralds, што е најбитно, така да се надевам дека ви се допадна. Оставете лайк, оставете сабскрайб и ние се гледаме на следното видео.